пијачка од куќава за гостиве дека се многу добри. Ајде, море, ајде, по смрт да те пуштам, никој па нема да умра, море, ало. Не за тебе, море, пијачка, праше што ќе пие. Ле, не што ќе прам со човеков. Тук, дурдај тој пијачка, да ви кажам една случка со една баба моја, што продаваше печурки на пазар. Од баба ми на пазар и си продава печурки. Ајде, печурки, отровни печурки, тазе отровни печурки, најво остори. Пречурки од два камна, од ковчегаре, од така на кова. Може еден човек му каже, мори бабо, не се продаве така печурки, мори му каже, кој ки отровник е се викало така. Никој нема да ти купи. А, синко, куфет, куфет. За свекарва, за сна, за мажот си куфет. Не можеш ти, баби, веде. Дај му, море, пијачка на љубиво, море. Леле, господа, чуват, ке се отрујам. И после не ке куфери отровни печурки. Дај едно кило за тетинов да купам. Друг спас немат. Две години ќе излезам, ќе го прежелам и ќе го лежам. Дечки, напите се под напијачка, продолжуваме со добра музика, ви останете во добро расположение и не берите гајли. Немој да не немат, мој само да не имат или да не имат снемано. Тука сме.
Ќе ти играм шо че вре чичо, ќе ти мешам се до зори чичо. Чанка, давай чичо по голема банка, па да видиш чичо што е бито чанка. Ќе ти играм чочек бре чичо, ќе ти мешам се до зори чичо. Ќе ти играм чочек бре чичо, ќе ти мешам се до зори чичо. Pomoli se
prekrsti se i pred Gospod zakolni se. Moja si ti so godini, ne, ne, delatni granici. Pomoli se, prekrsti se i pred Gospod zakolni se. Moja si ti so godini, ne, ne, delatni granici. Дай бе, дай бе, послушай ги гостинки, шо ти се книгите, стихотворба читаш? Шо си, наш, не бе, не, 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 нервно попушни. Имате бе некој в лундица да ме земет, ама лундица австралијска. Не овде кај нас, Австралија лундица да ме земет 6 месеци да се одморам од Тетинов. Не можам појке, стварно. Друго ми беше мабетот, Ајвар, направте? Да. Да видам, не вервам. Току друг ми беше муабето, зајварв, ке пробам. Ама, е, то пробвењето. Ви теквит порано, кој ќе ни рече, ако ќе прави ајвар, мала на креваше. Кај да вариш на пиперки, ми за ајвар не јадам, ти да се ненормални пиперки пржени, да еш и мелени, кои имат месо. Подруго беше прасина, кој ќе колеа. Одма обмодевме на прасе, пршки, мршки, мевце. После се научија мајчиниве, Охрич живеа овие покрај езеро или ги давеа, а ние власиве и овие велгоштаниве со мотор на пила и онаква, да мислиш дека дрва сече, да, кој ќе ти дој надарва да цепи. А на пршки први сме. Зајварот да го завршиме, муабетот нашето национално богатство. Че да правиме на ајварнице падна. Да беше пршу, така бевме многу појаки. И се ако ќе поминевме ние, кој деца, кој ќе речеа, Отетин пијачка донеси, море, нем ту. Кога сега, море, не ме дехидрирамо, ми чинава, море. Кога сега, море? Ле-ле. И сега зајваро си правиме, муабе, така? И сега, ако ке биле помилен, лепче сајварче, а ти намачка. Сега немој да ти речи лепче сајварче, лебон дојде 100 денари. Лепсиве, никој лепсиве сме сега на диета. Никој леп не јајте. Живе се најмело тигам, дома леп неаме кастато. Колко е рибав 60 денари? Кога ги видов цени на еднушка во продавница, ја почвам да таткам, во несветске панде. И сега во комшу не одеви со лајче ти давет. Ајде пиле едно лајче ајварче да пробаш. И така е во Берикјатварца. Тој е, драги мои, лебо дојде наш насушен да е најскап во Европа, ама дошло да се тргат, ќе удриме на криминали и на пршки. Јас и тете, аби донеси пијачка за момичина, море. Јас и тете, но сме вегетаријанци, пък и сме на кромит, на јаболка и на крастајци. Шо мојме да украдиме по комшине, тој јајме, шо да правиме. Продолжиме со добра музика и добра забава. Останите со нас, ак не сте со нас, не сте со сите. Я скоро
ko zapalio manastiro, se naljutio turski od paša.
šareno, nikalo, ceke šareno, kraj momi, kraj momi, no to peđere, kraj momi, kraj momi. Samo ti si
Deci că se pot controlam. Piața imam sve meze. E să vedi, kumbirčina se năguva, zăși. Zăși, se naši od velme. Ама кога јаш велме да збираш компири, најбитно е друг да ти ги собери. Зашто му е висок ризик ако се наведниш? Или, например, ош на дулци таму начеш ма, никако наведнат вода пијање. Ако не вервите, зашто ви кажам, ојте пробајте, па ќе правиме муабет, ќе ми раскажите. Туку друг ми беше муабетот. Клавет, кофа вода и кофа пива пред некој конј. И конјов ја пијат водата. Зашо е спил водата? Зашо конј море, брат, зашо? Кога тетри, о, конј море, дай море пијачка море. Ле, оне ме, нервно попуштив, нервно попуштив. Викните не на кошуле, овако да ми клаете и стајте ме од кавана, не можам бъде, стварно, вервете ми. Ајде, чао, останете ми со здравие, се гледаме во Австралија.